Највисокото населено балканско градче, питомото Крушево, во пресрет на новогодишните празници блеснува во сиот свој сјај. Новогодишната слика ги подгрева надежите дека за престојните празници сместувачките капацитети ќе бидат целосно пополнети. За гости добредојдени се секогаш. Ако нема место во хотелите, има по куќите. Еве, јас примав доскоро туристи и многу задоволни. Оти ние сме гостоприемливи, ги задоволувавме луѓето, на сабајле ќе станеме кафе, муабети, тие работи и за да ни дојдат пак. Не сме биле никогаш без гости. Крушево било и ќе биде Крушево. Крушево туристичко место, има состан, прибор, јадење, пиење, се е обезбедено во Крушево. Убава природа. Е, да, убава природа, кај сакаш да појдеш, да прошеташ, поштени луѓе, домаќини. Единствено инфраструктурата треба да се смени, значи се останато е супер. И храната, и луѓето, и сега капацитетите не сме ги користеле превише, ама мислам дека за град од неколку илјади жители е повеќе од доволно. Од општината пак уверуваат дека се вложуваат максимални напори за Крушево да заживее, особено во овие престојни зимски празнични денови. Оваа година Крушево на располагање има околу 600 категоризирани места во приватниот сектор и околу 400 места во хотелите. Оваа година за прв пат вклучуваме волонтери, заедно со ентузијасти од градот и од страна кои навистина сакаат да помогнат да направиме нешто иновативно, поинакво, повпечатливо и попримамливо, затоа што Крушево заслужува да биде вистинска зимска бајка. Очекувањата се на максимум, капацитетите работат максимум, исполнетоста оди се нагоре и нагоре. Јас мислам дека во текот на нареднава недела ќе се бара и легло плус. Локалните власти уверуваат дека Крушево се развива со полна пареја и се повеќе зазема значајно место како на домашните, така и на странските туристички мапи.